Продолжува проектот за општинско корисна работа во Македонска Каменица, како резултат на поддршката од општината која ќе ги покрие трошоците за седумте лица ангажирани преку проектот да продолжат со својата хумана дејност, да се грижат за стари и изнемоштени лица од целата општина. Проектот кој се спроведуваше на територијата на општина Македонска Каменица, кој беше финансиран од УНДП 6 месеци и заврши во април 2017 година, со продолжување на проектот, кој сега почна да се финансира од општина Македонска Каменица од месец мај до крајот на септември и ќе бидат ангажирани седум лица. Помошта за старите и изнемоштените лица е од огромно значење, а лицата кои се ангажирани за давање на таква помош се невработени и тие месечно за својата работа добиваат по 6000 денари. Овие лица се ангажирани на помош на стари изнемоштени лица и инвалидни лица на територијата на општина Македонска Каменица. Значи, лицата кои ја примаат услугата од ангажираните им помагаат во носење на храна од Народната кујна во Македонска Каменица, им помагаат при носењето на артикли за основни потреби од пазарот, од продавниците, исто така лекови и им помагаат при помош на носење во амбуланта, во болници, во и други градови. Проектот со поддршка на општината ќе се реализира 5 месеци, пошто се очекува дека повторно ќе продолжи со поддршката на УНДП. Инаку, овој проект по петти пат се спроведува во општината и со него биле опфатени околу 200 стари и изнемоштени лица, а ангажирани биле 40 невработени лица.